Slušate Pelagonijska hronika. Radio Pela 96,8 FM. Настани на денот. Утре започнува вакцинацијата против сезонскиот грип. Вакцинацијата ќе се врши во просториите на Здравствениот дом Прилеп. Армијата ќе помага за земјата да се справи со пандемијата. Поранешни војници како редари ќе ги обезбедуваат болниците. Неформална група млади луѓе од Крушево донираа два компјутери за деца од Крушево кои не можат да следат онлайн настава. Од ноќеска на полнојк за пола денар се зголемува цената на бензинот. Фудбалерките на Деспина рушат рекорди. Овој пат 12 голови ставија во мрежата на Тетовчанки. Урбан маркетинг. Се за вашето здравје. Ваш нутриционист Викторија Илиоска. Нутриви клуб Прилеп. Телефон 074 209 902. Достапна онлайн за сите совети поврзани со здравјето. Сигурни и безбедни тргнете на пат со Автоконтрол, станица за технички преглед. Автоконтрол Прилеп. Приватна здравствена установа по обшта медицина Лек МНМ во Здравствениот дом Прилеп, соба број 34. Ваш избор на матичен лекар. Тимот доктор Марија Силеска и дипломираната медицинска сестра Матилда Спирковска, спој на младоста и искуството. Приватна здравствена установа Лек МНМ во уредот соба број 34. Офталмоскопски и отоскопски прегледи, компјутерско прегледување на уво, нос и грло, ЕКГ, интрамускулна и интравенска терапија, преврски, следење на своите пациенти хронично болни. Приватната здравствена установа Лек МНМ има склучено договор со фондот. Работно време секој работен ден од 7 до 15 часот. Телефон за контакт 048 480 080 076 947 987. Професионална медицинска грижа за вас и вашето семејство. Кога едноставно не можеш да одолееш на совршениот вкус на риско. Витаминка. Погребално предпријатие Белфаст Пената Прилеп со своето 20-годишно искуство ви гарантира професионален однос во организирање на погреби. Белфаст Пената нуди комплетна погребална опрема и услуга, подготовка на починатиот, носење во капела, ископ, закуп, погреб, транспорт, превземање на починат од Скопје до Прилеп, превземање на починат од странство со комплетирање на потребните документи и транспорт во сите европски земји. Човечкото достоинство е најважно. Организирани и професионални. Погребално предпријатие Белфаст Пената Прилеп. 24 часа услуга. Телефон за контакт 070 259 614, 071 242 279 и 048 420 548. Погребално предпријатие Белфаст Пената Прилеп. Урбан маркетинг. Армијата ќе помага за земјата да се справи со пандемијата. Поранешните професионални војници кои се уште работат во Министерството за одбрана ќе бидат вклучени за директно обезбедување во редарската служба во болниците, информираше министерката за одбрана Радмила Шекеринска. Таа информираше и дека дополнително одреден број на санитетски возила со возачи од страна на армијата ќе бидат отстапени за некои болници и на клиниката во Скопје.
Подготвени се пунктовите за вакцинација против сезонскиот грип. Вакцинацијата ќе започне утре, вторник, информираше министерот за здравство Филипче на пресконференцијата во петокот. Дистрибуцијата на вакцината против сезонскиот грип во пунктовите на здравствените домови и центрите за јавно здравје се одвиваа викендов. Бесплатната вакцинација против сезонскиот грип во Прилеп ќе се одвива во пунктот во здравствениот дом, каде има засебен влез и соодветен простор за таа намена, информираше Оливера Аджиоска, директор на здравствениот дом Прилеп. Здравствените власти информираа дека закажувањето ќе оди преку мој термин, преку матичните лекари. Со бесплатната вакцина ќе бидат отфатени хроничните болни, здравствените работници, бремените жени, деца од 6 месеци до 5 години, пензионерите на 65 години. За останатите граѓани вакцината оваа година ќе чини 800 денари, а ќе се реализира кон крајот на месецов. Здравствените работници советуваат граѓаните да се вакцинираат во што поголем број во овој период, кога коронавирусот е во фаза на широка распространетост. Добро би било граѓаните да се заштитат барем од сезонски грип, кој исто така е сериозно заболување и може да направи големи компликации. Тимот на викенд во Крушево, вашиот онлайн туристички, се вклучи во акцијата «Донирај компјутер», преку кој се обезбедени два компјутери за деца од Крушево кои не можат да следат онлайн настава. Нашата работа е да го промовираме Крушево и да ги информираме сите туристи за се што е поврзано со туризмот во нашиот град, но решивме да бидеме обществено одговорни да помогнеме на најмладите. Од тука заедно со Крушево Нискорие ја започнуваме акцијата «Донирај компјутер», велат од Тимот на викенд во Крушево, неформална група на млади луѓе кои што работат на промоција на Крушево. Тимот викенд во Крушево има поддршка и соработка со Основното општинско училиште Никола Карев, Средното општинско училиште Наум Наумовски Борче, Општина Крушево и Црвениот крст на Крушево. Од вечерва на полноќ, малопродажните цени на бензините Евро Супер БС95 и Евро Супер БС98 и екстра лесното масло за домаќинство се зголемуваа за 0,50 денари литар во однос на малопродажната цена утврдена со одлуката од 2 ноември 2020 година. Малопродажната цена на евро дизелот не се менува, односно останува на истото ниво од 49,50 денари за литар. Женскиот фудбалски клуб Деспина е на пат во Прилеп да го донесе првиот пехар на државен првак. И дека за нив првенствените надпревари се тренинг, покажуваат и головите постигнати на надпреварите. Викендов на домашен терен, надпреварот на женскиот фудбалски клуб Деспина Прилеп и женскиот фудбалски клуб Љубеотен Тетово заврши со 12-0. Убедливата победа против летовската екипа, која беше немојтна на надпреварот, а победникот беше решен по првите 45 минути. Женскиот фудбалски клуб Деспина Прилеп се наоѓа на првото место на табелата со 21 бод, 8 одиграни надпревари и 59 постигнати голови. Ангела Стојковска овој пат имаше голготерско шоу на мечот помеѓу женскиот фудбалски клуб Деспина Прилеп и женскиот фудбалски клуб Љубеотен Тетово. Таа постигна 5 голови. Тоа што ние игравме еден од послаб противник, завршивме резултат 12-0, кој јас постигнав 5 гола. Целата екипа сме заслужни за тоа, нормално сам не можеш да постигнеш ништо. Утакмицата се движеше по целата утакмица беше на наша страна. Од прва минута, веќе втора, трета минута отворивме 1-0 резултат. Ова утакмица ни беше како уигрување за утакмицата во среда, кај што не чека потежок противник и кај што е дерби со екипата на Скопје. Со екипата на Скопје играме во среда и ако победиме сме на врвот на табелата. Временска прогноза. Времето денеска сончево и тивко. Предпладне по одделни котлини имаше појава на магла. Максималната температура се движеше во интервал од 13 до 22 степени.
слушавте Пелагониска хроника, продукција Радио Пела, ноември 2020. За повеќе информации посетете го порталот radiopela.mk.